Почитувани граѓани, представници на медиумите, проектот Вистината за Македонија продолжува и Битола се вклучува во враќањето на слободата, демократијата и правдата во нашата држава. Јавноста слушна што мислат Ставрески и Јанкуловска за градоначалникот на Битола Владимир Талески. За Ставрески, Талески бил тежок криминалец и перфиден актер, а Јанкуловска го дополнува дека тоа му било професија. На почеток, ќе се подсетиме на еден веќе објавен разговор, не поради погрдните зборови на Јанкуловска и Ставрески за Талески. Тие нам не ни доликуваат и нема да ги споменуваме. Ќе се подсетиме заради признанието на Ставрески дека договорот кој што Талески го случил со Транскоп за превоз на ученици е коруптивен до даска, со договорени цени 10 пати повисоки, за што СДСМ веќе поднесе кривична пријава против градоначалникот Владимир Талески. Еве го тој разговор. Ало? Грдешо приш. Еве вести. Добро. Еве ја сега, пошто завршив пред 15 минути, дојдов у канцеларија и продолжувам некај дома, се изнервирав дополнително со ова копилево од Битола Владо Талески, пичка ли, матер. Абе, ни направи скандал со овие превозници, бе? Ќе ти кажам што е. Што го видат? Не, што е направена ситуацијата. До 2010 до јуни, склучен договор со Транскоп, коруптивен до даска, у кој што по поединечен ученик, договорените цени му се 10 пати повисоки, отколку после тоа, отколку денеска што важат цените, со приватни превозници денеска се договорите. Значи, Советов у 2010-та под опозиција во овие му извршиле притисок да ги смени тие договори и он распишува тендер кај што приватни превозници се јават на Транскоп. Да, тен, кој бил најефтин тој? И цената ја спуштаат во однос 1:10 на некој место. Негде 1:5, негде 1:3. Да, да, да. И копилево место да си го покрие криминалот, напукал пошто долго до 2010-та од прилика кон Транскоп 36 милиони денари, 22 милиони кон приватниве. И сега бара преку ЗЕЛС прво, со поддршка од Коце се разбира, да ние да му ги покриеме долговите. Коце за сите работи дава поддршка и само да те намери. И спрати таму, како второ, значи, има на сметката негова, на редовна сметка 60 милиони денари и на сметка за дотации кои што се наменети за исплата на плати и на материјални трошоци, 16 милиони, од кога веќе ги исплатил платите, вишок има цело време 16 милиони денари. Значи, он може да го затвори главниот дел од долгот со таа сметка да ги плати. Место тоа да го направи, он му врши притисок на Панче, прво ги пушти превозниците на прес, пази. И даде да, изјава, гледав тоа, да. На медиуми дека Министерството за образование и финансии малце му давале пари. А кои се овие луѓе што се превозници? Ве се наши, значи за да излезат на прес не излегле случајно. И работата случајно не е дозволена. А меѓу време едно 50 SMS-и до шефот имаше испратено предходно уште. И му реков, нели завчера кој беше у влада, не кеф ни да го погледнам. Да, да. И му реков на Панчо, му викам ти јави мусиот и јако му се јавам, ке му ева мајката не можам да се воздржам на телефон. И сега и на Кире Божиновски му се јавував да му изврши притисок, пошто копилето игра е крајно прљаво, значи тој кај што е неспособен, уште тежок криминалец, ама и перфиден актер, она, глумец. Е, па таа, па тоа му е професија, тоа сакав да ти кажам, добар глумец. Лигле. Значи, блефер професионален, другите блефираат, ама така, приучени, ово е професионален. Да. Професија му е тоа. Да, да, да. Е, копилиња со такви се занимава, значи, малце ли се тепа му собранија со сите, од комуњариве, сега и на толку помош што му е дадена, копилето пази нас ни прави прес ми прави он мене. Во следниот разговор, ќе слушнеме што мисли првиот човек на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Битола, Зоран Илиоски, за градоначалникот Талески. Како Илиоски, во разговор со Милјана Киевски, се жали за паѓањето на рейтингот на Талески за дури 13% за само 2 месеци. Во разговорот, Јанакиевски потврдува дека Талески слабо работи, а Илиоски пак се прашува што правел Талески цели 4 години. Да го слушнеме вториот разговор за денес. Мислам, не е уште страшна работа, да, меѓутоа, поарно
Малце се чудев кога ми кажа мене бројките, уште не ми е јасно да ти кажам. Не ми влегува во глава. Бројките пати што нема што да чуди, значи тоа важи. Ама не, далеко тоа дека ме лажи, мислам ни ти сумњам. Меѓутоа пример пред 2 месеци. Ама Владиме изработено, што се чуди луѓе. Не, ме шо миле муабето, пред 2 месеци беше примерно 48% за него, сега 35. Ама почина кампања, анкета. 13% за 2 месеци пичка матер надолу. Е, шо правиш Владе во ве 2 месеци ништо, ја не го видов финешно лице. Ами добро, ако земиш така, дори прашањето и во 4 години, шо беше, току не ме зајде. Битолчани знаат дека подземјето на ВМРО ДПМН во градот е поделено на два табори. Следува сет од два разговори помеѓу Владимир Талески и Владко Мјалков. Во првиот разговор од овој сет, јавноста ќе слушне како Талески лобира кај Владко Мјалков да се отстранат луѓето од спротивниот табор, мислејќи на тогашниот началник на НТШ во Битола Кире Божиновски Катангат. Талески вели дека овие луѓе имаат краток спој во мозокот и дека се рекетари првокласни. Во вториот разговор, Талески се жали дека нема ни П од полиција во Битола, за да го црни спротивниот табор. Според него, во сите гнасни работи во Битола учествуваат токму овие луѓе. Владко Мјалков упорно го убедува Талески за ваквите состојби да извести Јанкуловска. Слушнете ги и овие разговори. Аве, сме Јурија сме. Знаеш како е, а? Ау, сме Јурија. Он е Бранко Кутрио Глатанец, дека е мојето. Донесен од Демирхисар, нема појма што се случува. Овој користи гужва, Кире Катангата користи гужва, абе сме Јурија. Место да работат на терен, тие, абе, секој 15 дена инспекција ми пуштал котко. А брат му? Кој, брат, Ефто? А. И ти знаеш кој е Ефто? А. Тој ги води чкембарите и го води ракометот. И вака прави. Од Владко Чин го зема 3,5 милиони, од Циле зема пари, кај нас ги оценува советници, ја му даваме од општина пари, и никој жив не знае колку пари има, а ракометарите плата немат. Е, таква е ситуацијата. Тоа е Сонив. А он работи на Сари најсто? Ао, тој е главен галамджија. На Царина можеш да замислиш. Ба, да, бе, тој кај вас е, точно, бе, да, да, да. Ово е у полиција, ово е Царина, бе, тие опасни браќа. Абе, опасни, ама знаеш како? Да се на место не е проблем. Ама, малце таму, знаеш како, имаат краток спој во мозокот тие, водко. Озбилно ти викам. Да, да. Абе, ај, ние ги трпиме, човече, ај да не правиме гужва се, ама стварно е претера работата. Мислам, знаеш како, вие може да си проверите и службено и се, ама. Не личи, ни го рушат рейтингот, знаеш, како да ти кажам, лицето ни го рушат. Не може се Кире Катанга со уцени добива награди таму, па мене ме местат и аз му давам награди. Нема везе, советот ги дели тие награди. Не. Абе, Бог да чува, рекетари првокласни. Не. Озвимо? Не. Таква е ситуацијата. Гордана Шовика ги познава? Па не правите за нив момент. И па направите и неопат. Помнете, видете. Мислам, стварно гревот е, знаеш, 100.000 град сме, од полиција нема П тука. Пола од таксисти ме надива шо возат се на полицајците колите. Не можеме контрола да направиме. Не. Ние ќе најавиме контрола, на мобилен им кажуваат, се шо е диво такси се трга, и на терен немаш ништо. Не. Катастрофа е, наискрено, знаеш, ние покриваме, толерираме, ама знаат луѓе, знаеш, не е веќе за криење. Знам дека тие не се ја саглам. Не се, стварно не се. Во време беа под лед, за малце ќе му се скинеше главата, ама како успева да се... Како успева да се излечат тоа? Во сите гадни приказки се замешани, да знаеш. Во градот, во гнасните приказки тие се. Тоа е. Дрога, тука се. Други глупости, тука се. Нешто хуманитарци па почнаа да изиграваат се во последно време. Ама ме? А да, хуманитарци, нешто кумој на празници, нешто. Има некој план децата. Меѓутоа, она на Фейсбук држат една мала група луѓе, ги побудалеа луѓе со Фейсбукот. Граѓаните знаат дека во ова време, кога се одвива овој разговор, тогашниот председател на Основниот суд во Битола
е всушност блискиот роднина на споменатиот Кире Катангат. Јасно е како функционирале некои работи во Битола. Следува сет од разговори за изборни нерегуларности, притисок врз приватни фирми и партиски вработувања. Ниту Битола не била поштедена од упадите на Милијана Киевски. Првиот разговор од овој сет е помеѓу Милијана Киевски и Владимир Талески. Јанакиевски се жали дека приватната фирма Марди му прави проблеми и веднаш додава дека знаат што да направат. Ќе го затвориме, вели Јанакиевски, и покрај тоа што има голем број на вработени. А Талески пак дава предлог решението да биде исто како за Велија. Вториот разговор од овој сет е помеѓу Владко Чинговски, тогашен директор на ЕЛЕМ, и Владимир Талески. Замислете, Чинговски бара од Талески да ја провери можноста 20 на граѓани да гласаат на две места за изборите во 2011 година. Скандалот е поголем со признанието дека вакви изборни манипулации се правеле и во 2009 година. Целата незаконска постапка оди преку познатиот бизнисмен Силјан Мицевски, попознат како битолчанецот од веќе објавените разговори. Во третиот разговор од овој сет, Чинговски директно разговара со Силјан Мицевски, собственик на приватната фирма ГПП Листер. Од позиција на директор на ЕЛЕМ, Чинговски имал список на лица вработени во фирмата на Мицевски, за кои вели дека не се сигурни за гласање. Чинговски бара Мицевски да ги убеди да гласаат, во спротивно се согласува да бидат избркани од работа. За битолчани не е изненадување зошто Силјан Мицевски одработува за ВМРО-ДПМН. Во последните 4 години ГПП Листер преку ЕЛЕМ и РЕК Битола има добиено тендери и бизниси во вредност од 110 милиони евра. Четвртиот и последен разговор од овој сет покажува како во државната компанија ЕЛЕМ се вработуваат луѓе исклучиво по партиска директива. Тоа е целата иронија на ВМРО-ДПМН. Од една страна, немилосрдно затвораат приватни фирми, ги бркаат вработените од работа. А од друга страна, во државните фирми се вработуваат луѓе исклучиво по партиски список. Јавноста ќе слушне како Мартин Протугер бара од Чинговски да се вработат 9 луѓе по препорака на партијата или по список, како што му пратила кадровата комисија. Да ги слушнеме овие 4 разговори. Ало, Владен, е, кај си, миле? Абе, овен Марди ми прави многу проблеми. Каде, бе? Во Радовиќ. Марди, а? Шо да направим со него? Какви се велосите со него? Знам, во Битола тоа нешто там погонено. Како? Знам дека имаше во Битола нешто погонено, нешто не знам што нешто. Абе има се тој, нас не уценуваше, ние се замеривме со него, ти кажам право. Зашто? Абе, оне кружниот тек кој правевме во Битола, таму имаше еден дел, мораше да влеземе во земјиште од Јавор, тој Јавор го купи. И имаше некој објекција таму лево-десно и не уценуваше, милион евра ни бараше. Абе, Боже, мојкам, ти не си нормален, бе, куќе, зашто ти дајме милион евра? И се тужевме, се судевме и од тоаш не се појави, изгуби на суд, знаеш? И не знам со него што да правиме. Тој е со народна, миле. Знаете како? Ти се вам да видам какви ти срлоци ти негу, че ме биме мајка да знам што ќе правиме, че затвориме. Ба мора нешто да направиме, нешто, ујо па нешто да видиме, а? Многу имам работено, пичко менше. Многу луѓе има, ама луѓето нека си работа, чо? Така? Ебе, Велија, си седи ваму, луѓето си работа, нема проблем, чо? Кај си, Владко? На работа, ти кај си? Еве овде, кај спомени кој на бранителите денес ке има нешто од овие... Да ти взял 2-3 секунди, може? Може, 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 еве на страна се. Значи, види вака, сега кај мене е Силјан. Добра. Ми кажа дека имало некоја можност, не знам ти веројатно подобро знаеш пошто си од таму, имало една група на луѓе што живееле на улица Гоце Делчев во Кравари. Добра. И тие исто така можеле да гласаат и на улица Гоце Делчев, ама во Гинимале, во Битола. Аха. Дали знаеш за нешто такво? Порано
ги правеле, го правеле тоа. Е, сега ќе проверам. Преку 20 на луѓе, преку 20 на луѓе значи биле гласачи, така што можеле да го средат тоа. Ова, значи една жена таму што не знае овој како го викаат Силјан. Добро. Таа на последните избори преку 20 однесла, значи поиќе од 20 се таму. А чекај тие, Владко, контра нас гласат? Не бе за нас гласат. Е па не одат и таму и таму дешо. Е па за додат и таму и таму да организирате. Добро, а може добро, ли момент малку, може ли женава да се види со Влади да му каже што е како е? Може да. Ево, ќе ти организира тој таа жената што го направила тоа во 2009-та да те види тебе или некој што ти ќе го одведиш да му објасни како го направиле тоа, па да направиме за поиќе луѓе. Добро. Ето така баш. Латко. Кажи. Вака. Значи јас сега ќе бидам со Антонио, 11 сато. Циле го има мојот број, нека и го дај бројот на жената. Да те бара. Нека ми пушти порака, на жената да се видиме во теко на денот. Добро, готово, сега ќе му кажам јас. Важи, значи, важи, Владе. 12. Нема го проблем. Има бројот мој. Ето, важи, така. Го има, го има, сигурно. Јас ќе му дам ако го нема, ќе го поздравам. Значи. Поздрав, има жити. Ќе биде во ред, важи. Ајде, така. Поздрав, ако поздрав, пријатно, пријатно. Слушај, вчера бе ва му и ми дадоа некој лифче со имиња, кај тебе шо работат, да. И кои не се сигурни за гласање. Па да, ќе стапи бе, Мирко... Абе, нема си да ги избрка, бе, кажи кој се ти. Отдава, не, не треба да ги избркаш, не треба, треба да ги убедиш да гласат. Ако не гласат, абе, како не... тогаш ќе ги брка, бе. Абе, сите, не само тие, добро. Имам јас организација направено таму. Добро, значи, може да ќе ги викнат твоите луѓе. А, обовезно. За тоа да знаеш. Ми има Мирко, вчера беше со мене Мирко, има список, да не правам по телефон на муа. Важи. Ало? Ало? Чинго, шо правиш? Добар сум бе на работа, ево, има сега IFC тука на состанок. Па сега ги сплатив, па чекам да ме викнат од Влада да... Не, те закача некој таму. Не, некој да ме закача. Слушай, има некој вработување таму 12, и ти се имаш одбора на некој 9 кои што не се по препорака на партија. Добро. Па сега 9. Те замолам ако може да овие партиски кадрова комисија да ти прати. Значи вака, ние направивме некој тестој, Мартин. Овие се многу клучни места, меѓу кои 20 се тие што треба да работат за нуклеарна програма. Каква нуклеарна програма? Е па со Пешевски е тоа договорно со премиерот. Значи имаме тоа што требаше да работи нуклеарно, значи ќе работи кај нас за скриено, за да може да го фатиме рокот да не изгубиме 2-3 години. Ај, ти прими ги овие, па тие понатаму ќе видиме со нуклеарнава како шо. Ќе ти прати Гордана списоче едно сега. И така. Може? Ама види вака се, застани. Може ќе ги прием работам, треба да работат луѓето. Имам одговорни работи бе, Мартин. Ќе треба... луѓе ќе си работат. Есте, ама ги, на кое место? Инженери. Кај што треба таму? Кај што треба таму, ама не работаат. Тој што едниот ми го пушти Славе, тој ми вика, да, јас сум тука, вика, за возни редови, за коли, вика, за резервни делови, абе, човек. Кој е тој што го пушта са? Па тој е од, како се вика, сакам ти кажам, од социалистичка партија некој. Од социалистичка партија? Да. Сдеветиле са, не може, знаеш. Ама не може да биде за возен ред, ја мене ми треба за диспетчер горе. Ама Чинго, таква е работа, бе, са. Знаеш ти са партија, не сме се од вчера. Ама јас го знам бе тоа, Мартин, ама 3 години чекам за овие 9 места. 3 години чекам за 9 места, треба да земам луѓе што треба да ја работат работава. Нека ми да, уште 9... Не се секире. Подобро, дајте ми уште 9 места други, ќе ги запослам и тие 9, ама дајте ми квалитетни луѓе за ова што треба да се работи. Квалитетни ги. Ајде, сега ќе ти прати Горде списоче, заврши работа, па ќе се договориме. Освен упадот по фирмите и администрацијата, ВМРО-ДПМН не го поштедила ниту универзитетот во Битола. Следува разговор помеѓу Гордана Енкуловска и генералниот секретар на владата Кирил Божиновски. Од позиција министер за внатрешни работи, Јанкуловска бара да се промени одлуката. Актуелната подпредседателка на СДСМ, Фросина Ташевска-Ременски, да биде избрана за продекан на Факултетот за безбедност. Замислете, Јанкуловска лично вара Ременски да не биде избрана за продекан, само затоа што била најголем критичар на владата. Јавноста ќе слушне како Божиновски и Јанкуловска велат дека го пеглале ректорот Златко Жоглев. Слушнете го овој разговор. Шупреш бе, секретаре. Добро бе.
Да ке воле идам ти? А, јас на работа, па нешто да ти кажам се изнервира, ти пуштив и порака. Кој те нервира, кажи се? Абе, ти пишав, не знам дали ја виде. Не, на факултет за безбедност ја избрале за продекан она Фросина Ташевска Ременски. Таа е член на Совет, не знам, за политички односи на СДСМ. Најголем критичар на владата. За на МВР. За проректор, продекан. Ама битна позиција е тоа. Тоа ги бира во самиот факултет, така? Да, да. Ама на Жоглев му реков некни. Викам, не е нашата. Ти Жоглев е тоа? Не, види, Жоглев е ректор. И сега ректорот треба да ги менеджира тие состојби, знаеш. Не, одма ќе му сеам да ја коригирам. Знаеш како се изнервира? Значи, друга имаше уште една жена, не знам, таа може си, окей, ништо не му реков за неа. Викам, ова е комунјака најголема. Ја имам мака со неа, такви плюкања, вели, која беше вакви, такви сме биле. Неколку професорки, што ние ги викавме, знаеш, од кревет ги станувавме да идат у канал 5, ваму таму. Значи, сеа жени ве замолија, им реков, ке видиме, ке зборам, ке се консултирам у партија. И се ништо на Мугево, исполнуваат и услови, и се не сме им возвратиле ова, што искажеше против нас, заедно со Слагена Тасева, на плюка на секој чекор, ние ја правиме продекан у наше време, мислам, ми пукна филм. Месец дена у собра. Предпадена беше кај мене, го пеглав зиста аромата, знаеш. Беше кај мене предходно. И меѓу другото ми вика, Кире ме викна ова. Она викам, тоа тира и си викам, те молам, внимавај за ова да не ја утнеме работата комуњаркава да не ни влезе таму. Пошто друга е таа позиција со студенти, има работа. Е, знаеш која е таа што ги организира протестите на криминалистиве пред влада, што дава изјави? Да, е таа, една со долга коса со репче. Месец дена се расправам со неа у собрание, пошто комуњариве, као експерт ја викаат на собраниски комисии. Мислам, ми пукна филмот, магаре нека стаја, ама она да не е. Во последниот сет од 4 разговори, ќе слушнете потврда на се она што сме го говориле за лустрацијата. Дека процесот на лустрација, власта го претвори во политичка сатанизација на неистомислениците. Дека целта на така наречената комисија за верификација на фактите не е да расчисти со неправдите од минатото, туку на неправеден и незаконски начин да ги санкционира сите оние кои што и пречат на актуелната власт. Во првиот разговор од овој сет, ќе слушнете како лустраторите од Комисијата за лустрација или како што вели Јанкуловска, Томе со таа бандата, биле повикани во кабинетот на Никола Груевски. Во вториот разговор, помеѓу Никола Груевски и Гордана Јанкуловска, ќе слушнете како заклучокот на председателот на Комисијата за лустрација, битолчанецот Томе Аджиев, се усогласувал со Мартин Протугер, шеф на кабинетот на Никола Груевски. Слушнете ги овие два разговори. Ало? Да. Горде, помина ли заклучокот на Томе Аджиев вчера? Не, председателе, јас додека бев не помина. Пошо мојата информација беше дека он со Мартин го согласувал, до мене воопшто не беше доставен. И па джабе денеска го имаме која нема вода. Јас не добив никаков заклучок, нели требаше они да го согласуваат. Ево, кај мене, сега ма шоако е, кај мене кога седница ама... помина. Букаше во понеделник да ни го даде. Не, па што да кажам, не е страшно, ќе го поминеме следната седница, а во меѓувреме, тие што се побитни институции, нели вечер имаме состанок, ние, архивот, јас ќе се чујам денес, планирав со 20... Кажем, тоа ме задосни, вече што да ти кажа. И понеделни гутни, и вторни гутни, усреда ми го пак. Што? Мислам, нас ни е позната таму динамиката, ама без заклучок јас ќе се изјавам кај најбитниве институции. Пошто најбитни се овие 4-5 институции, другите општини едно друго ќе ги буткаме после. Оке, ќе ти го пратам со... да го имаш последната седница на подпрашање предвози и шити. Да? Да. Ало, кажи ли? Види, ја го барам овој, ама ти си го викнала веќе, не знаев дека Томе Аджиев сутка. А, па ја на сите им се изјавив, ти му пишав на премиерот дека им казав.
Ама ја знаеш му викам кој судија што е финта, ва гледам запишано ни ја ни бъде ми кажа, вика, а, лустраторите, викни ги ово, но, викам, не знаеш кој се, кој се, а кој јас не... па, знаеш, оти обично ги викаат од кај Трајко Велјановски, се, а, мислам, не знаев дека ти си на работа, викам, да не, неке премиерот, цела влада да го дознае кој доаѓа, му пишав поръки и јавив на сите. Не, се му кажав јас на томе, викам ве молам викнете ги, не знам кој ви кажа. Да, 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 ти знаеш. А кој треба друг да дојде, сега ме прашува да кажа. Значи треба вака, а, Томе со таа бандата од кај него, он ќе им каже на нив. Зоран Тодоровски, јас му кажав, ама ако јави му се и ти, не е проблем. А, Сашо и Тони Јакимовски од кај него. Билјана Бришковска. Чекај, Тони Јакимовски, овој, кој Тони Јакимовски од кај Саша? Тој што му е шеф на кабинетната. Добро, Билјана Бришковска. И јас, и Зоран Тодоровски. Значи... Обично доаѓа и Трајко Велјановски, ама он е на пат негде у странство да, сега. Ти, Сашо, Тони Јакимовски, Билјана Бришковска и Зоран Тодоровски. Да, и овие лустраторите, ти се друга екипа, а за друг пат некогаш ако ти треба и Трајко доаѓа, он денес не ти е тука во странство. Да, ми кажа не. Добро, ваши корде, фалат. Окей, тоа е, ја одма ти ја запрчив работа. Хајде, чао. Последните два разговори, кои што ќе ги слушнеме денес, се помеѓу Антонио Милошевски и Томе Аджиев, председател на Комисијата за верификација на фактите. Овие разговори потврдуваат се. Ке слушнете како Милошевски договара со Аджиев на кој начин да биде спроведена постапка за лустрација. Во вториот и последен разговор се станува јасно. Лицето за кое Милошевски бара да биде спроведена лустрацијата е всушност судија од Кичево. Замислете, причината, како што вели самиот Милошевски, е затоа што судијата правел многу големи проблеми за власта во Кичево. Еве ги и последните два разговори. Здраво живо, тоа е Антонио Милошевски на телефон. Е, здраво, здраво. Значи, јас обезбедив човек, напиша ги пополни тие формуларите за едно лице. Е сега утре каде кого да кај да ги достави службено дека си дојде кај нас си има ќе ги примат службено. Ќе ги примат. Бидејќи тој не е во, значи дојде од Кичево, потпиши и замина, нема да биде во Скопје. Дали може да ги донесе друг? Може, зошто не? Може? Да. Е, па, нека добро, му ги дај на Билјана, Билјана ќе ги спроведи во архивот и нема проблем. Ќе му дај примерок дека е примено и готово. Да, на Билјана еден пример ќе дадеме. Да, нека му дај го, ќе спроведи, не е проблем тоа. Да, а отворено да ги даде да чукнат во архива дека се примени, така? Да, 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 не, ич воопшто не треба. Да, да, не, добро. Нема проблем. Така. Важи, благодарам. Ајде, поздрав. Молим. Томе, здраво живо, Антоне Милошевски. Здраво, здраво. Што правиш, добро си? Добро, добро, ево. Со полна пара да. Сега. Се загреваме. Колку што се може, добро. Денеска бил човеков и ја под... Е, па добро. Ало? Ало? Ало, прекина нешто телефон. Ме слушаш, Томе? Да, сега слушам. Да. Значи, човекот кликаш Живко Туфекчиев, добро, од Кичево, и поднел иницијатива за сомнение за судијата Драги Билески од Кичево. Така. И многу големи проблеми ни прави делот од корупцијата во градот. Ќе го спроведиме. Да, колку што може побрзо, ќе не биде покорисно. Ќе го пуштиме сега бедно со сите. Да, важи, добро. Так, поздрав голем. Ајде, поздрав се не голем. Пријатно. Почитувани граѓани, драги битолчани, вистината за Македонија носи нова енергија, ново светло за иднината на Македонија. Да не дозволиме повеќе ова зло, оваа катастрофа за Битола и цела Македонија да се повтори. Продолжуваме.